Пред камерите се води битка за пржинска влада и за ДИК, потребна за референдумот. Зад завесата се разменуваат предлози за измени во кривичниот законник и различни ставови за амнестија на обвинетите и осумничените функционери. Представници на опозицијата имале предлог со кој барале промена во кривичниот законник за делото злоупотреба на службена положба и овластување. Информацијата за Телма ја потврдија високи партиски избори и од власта и од опозицијата, но со различни толкувања. ВМРО-ДПМН предлага промени во кривичното дело во склоп со Законот за финансирање на политички партии, за да се прецизира кривичната одговорност на поединци доколку сториле нешто противзаконски, а со тоа да се спречи прешироко толкување на поимот на злоупотреба на службената положба. ВМРО-ДПМН е предложило и да се намалат затворските казни за делото. Од друга страна, власта гледа обид за скриена амнестија на функционерите на ВМРО-ДПМН, кои сега се обвинети за злоупотреби. Доколку предлогот помине, тогаш обвинетите, пред се во случаите на СЈО, поради намалувањето на затворските казни во законот, побргу ќе им застарат кривичните дела и воопшто нема да одговараат, оценуваат извори од СДСМ. Политичките лидери, по средбите, не спомнуваа јавно за овој предлог, иако во изјавите ги искажа своите ставови. Компромиси нема за стратешките цели на Република Македонија. Амнестија, директна или индиректна, нема. Не, тоа е уште еден обид, уште еден груп обид да се манипулира јавноста. Сличен став со својот лидер има и генералниот секретар на ВМРО-ДПМН Јанушев, кој писмено ни одговори дека со неточното брифирање премиерот Заев ги прикрива штетите од договорот со Грција. Гледате што се случува секојдневно. Судиите и судовите се целосно покриени од страна на власта. Клиентелизмот на судската власт не бил никогаш на ова ниво. Затоа власта манипулира и дезинформира дека ВМРО-ДПМН е барало каква било амнестија. Делото злоупотреба на службена положба со високите затворски казни во македонскиот кривичен законник е воведено пред повеќе од две децени. Најголем дел од така наречениот криминал на белите крагни, односно функционерски криминал во Македонија, се гони по тоа дело. Со години пак има сомнежи и јавни обвинувања дека злоупотребата се користела како инструмент за политичка борба. Доколку има промени во висината на казната, повеќе од десетина обвиненија на СЈО против поранешни функционери може да застарат и тие да бидат ослободени од гонење.